1-2, пораз од екипата на Расими во ова воведно коло од Фудбалскиот клуб на Македонија. Видовме особено во вториот дел доста добар фудбал, особено од Кожух кој што притискаше и бараше, особено по тој последен погодок на Гроздановски за 1-2. Супер неизвесна завршница. Како ете вие ќе го прокоментирате овој натпревар? Дали ова може да биде еден вид на тест и увертира што практично вие две екипи ќе водите, нели, особено таа борба за тоа второ место, евентуално трето место во првата лига? Па добро, најпред да им честитам на гостите, изиграа една добра утакмица, иако ние во вториот дел покажавме тоа, уствари, што ние стварно го играме, како фудбал гаиме во овој клуб и како ги терам момците да играат фудбал. Имав доста шанси во второ полувреме, меѓутоа голманот нивни се покажа во одлично светло. Сепак заслужено, можеби, ајде, можеби заслужено Арсими оди понатака, бидејќи ние имавме две индивидуални грешки каде што квалитетот кај нив, кај Гафури, кај број 11 Рамадани, да, Рамадани се дојде до изразе и тогаш ни пресуди тие два и да не да спомнам Асани не помина по десно, даде убав пас, закаснивме малку, но после тие два гола ние се разбудивме и почнавме да играме тоа што треба. Иако морам да напоменам дека нашата цел не беше да одиме кој знае да каде во купот, но сепак беше убаво да се одигра еден ваков натпревар со добар квалитетен противник. Мимо тие три недели што бевме, што апстиниравме од утакмици бидејќи беше репрезентативна пауза и, како се вика, аматерска репрезентација. Може ли тоа да се рефлектира некој врз игра, особено фактот дека има две недели пауза, сега во 15 дена практично пет натпревари или во 7 дена три натпревари? Па, искрено тешко ќе биде за нас, ние второлигашите, генерално сите имаме ростер броен, така да малце ни се набијан распоредот, но што е тука, ние сме дојдени да дадеме све од себе, да тренираме, да работиме, па што ќе биде понатака, ќе видиме како ќе биде.